Цел јуни ќе биде променлив и со честини и кратки врнежиот дожд, велат познавачите на временската состојба. Тоа според нив се должи на циклонската активност на Средоземно море, клима која се пресликува и кај нас. Синоптичарите сметаат дека ваквото нестабилно време не е ништо ново и велат дека тоа сме го имали изминатите години. Поради влијанието на циклонска активност во Медитеранот се должи нестабилноста во нашето подрачје и во околните подрачја. Синоптичарите велат дека не очекува променливо, топло и нестабилно време и во наредните денови. Велат утринската температура ќе се движи од 10 до над 16 степени, а преку ден ќе биде топло со температура до 27 степени. А веќе од јули не очекуваат пеколни температури слични како и лани. Во следните денови ќе се задржи притпладне сончево со мала умирена облачност и топло време, а во попладневните часови нестабилно, со пороен дожд, засилен ветар, грмежи, наместа процесите ќе бидат поинтензивни во форма на невреме. Хидрологот Атанас Угрински од Управата за хидрометеоролошки работи посочува дека сме сведоци на чести примери на екстремни појави во Македонија, како на пример честите обилни дождови кои поплавуваат се пред себе, и сето тоа придонесува за нестабилни климатски промени. Вели дека и овој месец ќе биде нестабилен. Во наредниот период исто така се очекува да продолжи ваквиот тренд, ваквите појави на врнежи во попладневните часови, при што повторно посочуваме дека не постои никаква опасност од поплави на поголемите реки. Меѓутоа, старува нашето предупредување за внимателно движење покрај помалите рекички. Во моментов, нашата хидроаларм карта е обоена во жолта боја, што значи прво ниво на предпазливост, на предупредување, односно дека прогнозите се во рамките на вообичаените за овој период од годината. Климатските експерти долго време предупредуваат дека емисиите од човечки активности се повеќе предизвикуваат поплави, топлотни бранови, суши, невремиња, па и други екстремни временски услови. Во однос на подготвеноста за детектирање на екстремни временски настани, во УХМР постои систем за рана најава и предупредување, составен од автоматски хидролошки и метеоролошки станици, како и бази на податоци со сателитски и радарски мониторинг систем.